Откупот на тутун тече и се одвива во најдобар ред. Во текот на целиот процес на откупување на тутунот, Државниот инспекторат за земјоделство прави контрола кај сите откупни компании, со цел да се утврди дали ги имаат исполнето законските услови за откуп. Иако поради ниските температури кои ја зафатија земјава се намали динамиката на откупување, сепак таа состојба беше надмината. Според Цветан Трипуновски, директор на Државниот инспекторат за земјоделство, досега се откупени повеќе од 20 милиони и 500 илјади килограми тутун, по просечна цена од 195,50 денари од килограм. И досега немаме проблеми во текот на откупот. Заклучно до вчера се откупени повеќе од 20 милиони и 500 илјади килограми тутун со просечна цена од 195,50 денари по килограм. Меѓутоа, ние и понатака ќе го следиме целиот процес на откупување тутунот до последниот килограм додека не се откупи. Да речеме, пред две недели просечната цена беше 192 денари, денес гледаме дека е 195,50, тоа значи дека можеби до крајот на откупот ќе имаме и многу поголема достигната цена. Трипуновски потенцираше дека минатата година во Македонија беше произведен квалитетен тутун, што имаше влијание врз овогодинешната цена, но врз зголемувањето на цената влијаеше и конкурентноста помеѓу откупните претпријатија. Тоа пак, од друга страна, како што истакна Трипуновски, ќе овозможи да се привлечат и странски компании, а привлекувањето на странски компании за откуп на тутун е приоритет на владата. Една од активностите на Министерството на Владата на Република Македонија во овој дел е привлекување на нови компании кои што ќе почнат со откуп на тутун во Република Македонија, бидејќи во една таква конкуренција ќе имаме постигнување на поголема цена, значи еден натпревар помеѓу компаниите и нормално од друга страна ќе значи загарантиран откуп на тоа што е произведено. Знаете дека минатата година влезе една нова компанија во Македонија, грчката компанија Секе, која што оваа година има сериозни договорени количини за откуп на тутун. Според него, државата и натаму се труди да привлече што повеќе странски компании за откуп на тутун. За разлика од минатата година, оваа година има и благо покачување на првата и втората класа на тутун.